До Комисијата за спорт веќе се пристигнати повеќето апликации од штипските спортски клубови и поединци кои со своите резултати конкурираат во традиционалниот избор на спортист на годината. Според информациите од претседателот на комисијата Елмир Мандак, терминот за пријавување на кандидатите воглавно се почитува од страна на сите оние екипи и поединци кои доставиле свои апликации директно во просториите на комисијата, а некои имаат доставено апликации и по пошта. Рокот за доставување на пријави е до утре, четврток, 26 декември, кога завршува пријавувањето и според претседателот Елмир Мандак, сите оние задоцнети пријави по овој рок нема воопшто да се разгледуваат. Откако ќе се запази рокот, сите пријави ќе ги разгледува Комисијата за спорт во проширен состав во термин по Нова година, по што ќе следи официјалната ранг листа за најдобрите спортисти, која официјално ќе се објави на традиционалната манифестација Избор на спортист на град Штип за 2019 година, за кој пак термин дополнително ќе бидеме информирани.